Северна Македонија, Србија и Албанија ги зајакнуваат заедничките мерки во борбата против ковид-19. Денеска на видеоконференциски состанок трите земји потпишаа меморандум за разбирање и соработка во справувањето со пандемијата. Еден од клучните елементи во документот е можноста граѓани на земјите потписнички, ако се затекнат во некоја од овие држави, да се лекуваат таму каде што се хоспитализирани, без да ги платат болничките трошоци. Доколку некој граѓанин на Северна Македонија се разболи и треба да се лекува во Албанија или Србија, тогаш нашите соседни држави ќе го покријат лекувањето и нашиот граѓанин нема да треба да плаќа од својот џеб. Истото ќе важи и за граѓаните на Албанија и Србија, доколку се затечат на нашата територија, им е потребна помош. Истото тоа се однесува за сите три земји поединечно. Меморандумот предвидува координација за набавка на вакцини, поддршка во ситуација на преоптоварување на здравствените системи, отворање зелени коридори за проток на стоки. Граѓаните на трите земји ќе може да се движат без ПЦР тестови. Positive step, the memorandum. Позитивен чекор е потпишувањето на меморандумот за да споделуваме информации и искуства, како и товарот во справувањето со ковид-19. Заеднички да предузимамо мере и важно е тоа. Заеднички ќе преземеме мерки и важно е што донесовме одлука нашите медицински тимови меѓусебно да разговараат и соработуваат. Тоа е важно не само поради коронавирусот, ќе има и други вируси, да комуницираат нашите доктори, да создаваме блискост, доверба, но и да можеме на најконкретен начин да им помогнеме на нашите граѓани. Надлежните во Скопје, Белград и Тирана, како и во цела Европа, се соочуваат со експлозија на новозаразени и хоспитализирани, со што капацитетите на здравствените системи се доведени пред сериозен предизвик. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.